Компанијата ИНТ од Кочани ја доби наградата за претприемништво за 2018 година во конкуренција на повеќе од 300 компании од земјите од Централна и Југоисточна Европа. Наградата се доделува во рамки на проектот Самит на претприемачи, 300 најдобри и креатори на векот. Досегашни нејзини добитници се најугледните претприемачи од Германија, Италија, Хрватска, Словенија, Босна и Херцеговина, Србија, Црна Гора, Косово и Македонија. Одлуката за признанието го донел меѓународен комитет составен од 13 експерти за економија, маркетинг, трговија, менаџмент, финансии и претприемништво од осум држави во регионот. Основачот и сопственик на ИНТ Никол Чуилиев истакна дека високото признание што го доби компанијата е потврда за нејзиното досегашно успешно работење, а и предизвик со исто темпо да се продолжи во иднина. Целата борба е освојување на пазарот на купувачите и за нас тие се најголемото богатство. И сметам дека оваа награда и припаѓа на нив или е нивно дело. Ние имаме наше мото кое е „Сѐ под еден кров“ и со ова мото и со она што го инвестиравме и што го организиравме или што го правиме во нашата фирма, не дозволуваме наш потенцијален купувач да замине без чувство на задоволство и почитување. Тоа е една голема придобивка и големо значење што го имаме во нашата фирма. Покрај важниот сегмент на купувачите, вториот сегмент кој исто не помалку важен е почитувањето на вработените во компанијата. Низ годините кои поминаа, створивме еден вреден и упорен тим кој може да одговори на предизвиците, на современите предизвици на европскиот пазар, за кои што работиме и со кои што сѐ уште работиме. Значи, работиме со европскиот пазар, пробивливиот европски пазар веќе 20 години и сметам дека тимот кој го изградивме е спремен да одговори на новите предизвици и да ги поминува тешкотиите, односно успешно да ги надминува тешкотиите и проблемите кои се појавуваат на нашиот пат. Кочанската компанија ИНТ со години се вбројува меѓу најдобрите во државата, додаде Илиев, а веќе се наметнува и во пошироки регионални рамки, пред сѐ со промовирањето на сопствени производи. Ние успеавме како компанија да се вброиме во самиот врв на извозници на текстил од Македонија, се вброивме во 200-те најуспешни компании во Македонија, се придруживме на 200-те најголеми компании во Македонија. Во текстилот е единствена фирма од Македонија која зачекори во Европа со сопствен бренд Алекс Филипе, што е наша нова гордост и секако чекор со кој освоивме уште еден врв. Текстилната компанија ИНТ е основана пред 20 години. Вработува над 100 работници и неколку години по ред е меѓу најуспешните во државата. Инаку, досегашни добитници на наградата Креатори на векот од Македонија се Светозар Јаневски, претседател на Управниот одбор на винаријата Тиквеш, Трајче Мукаетов, постхумно, и Живко Мукаетов, претседател на Управниот одбор на компанијата Алкалоид.